Периодот без врнежи ќе го изеде трудот на земјоделците од источниот регион. Првичните калкулации укажуваат на лоша година за житните култури. Се претпоставува дека за 60 до 70% ќе се намалат приносите на пченица и јачмен. Сушата е веќе таму 5-6 месеца и дека негативно влијае на земјоделството. А колку ви ќе бидат последици, сега за сега тоа никој нема да го каже. Почетокот е многу лош, би рекол, таква суша и такво каснење на сеидбите не е до сега запамтено. Земјоделци се трудеа колку можеа, што би рекле на брзина, не почитувајќи ги сите норми, временски ограничувања, некои чекаа семе, па не може да го дочекаат. Земјоделците сметаат дека само со редовно исплаќање на субвенциите и воведување на зелена нафта може да се ублажат ударите од климатските промени, мерки за кои владата засега нема слух. Тие својот револт го изразија и преку протести, најавија дека ќе ги радикализираат доколку не им се излезе во пресрет. Есенва околу 85.000 хектари се засејани под житни култури.